Од даночен аспект, согласно член 14 од Законот за данок на личен доход, доход од работа претставува секој доход што го остварува обврзникот по основ на работен однос, вклучувајќи го и доходот по договор за повремено или привремено вршење услуги на органите на државната управа, на домашните и странските правни и физички лица, како и на домашните и странски физички лица што вршат самостојна дејност. Што се однесува конкретно до прашањето дали медицинска сестра во пензија, ако работи хонорално, дали во тој случај ќе добива пензија, тука ќе се повикаме на членот 148 став 1 од Законот за пензиско и инвалидско осигурување, каде јасно е дефинирано дека на корисник на пензија, додека е во работен однос или додека врши самостојна дејност во Република Северна Македонија или странство, му се запира исплатата на пензија, а на корисник на инвалидска пензија му престанува правото на пензија.